Cane kavurma. Премиере, сите сме згрозени од оној вандалски чин, шовинистички, насочен против македонците, кога вчера на денот на албанското знаме албанци го кинеа и дивјачки постапуваа со македонското знаме. Премиере, тоа е таа ментална логика која што 30 и кусур години наназад не само во Македонија, туку и во земјите во регионот, па и низ Европа, а го гледавме тоа и во Лондон и на разни спортски терени, на разни европски првенства, кај што лета орлиња правеа инциденти со дронови на кои што беа закачени албански знамиња. Па дури на наши телевизии политичари од тогашната ДУИ правеа провокации пред македонската јавност, така што лета орлиња вака со рачињата, нели. Многу ретко беа санкционирани, затоа што веројатно сите гледаат на нив како бели мечки. Ако се земе предвид цела таа лажна приказна што се изгради околу нив дека се борци за човекови права уште кога се растураше Југославија, во продолжение со нападот на НАТО врз тогашна СР Југославија, кога беа прикажани во светската јавност дека се они најдобрите, најфините, а србите дека се оние кои што се најлоши на овој свет и кои што се тие само геноцидни и така натаму и така натаму. Пазете, тука неа тргам кривината од србите за некои работи што се случија изминативе 30 години, особено за нивната улога во распадот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија и за некои лоши работи што ги направија, за кои што ќе исплаќаат својот дел од кармата во понатамошните децении и веќе ја исплаќаат. Но сакам да кажам, оној вандалски чин вчера, 5000 во низата од инциденти и провокации кои што ги прават во Македонија изминативе 20-30 години, ви дава карт бланш да почнете да постапувате и да воведете ред и закон и да си го знаат своето место во оваа држава, дека никој нема право да си игра со достоинството, реномето прво на оваа држава, која што припаѓа на сите, и на македонци, на албанци, на бошњаци, на срби, на роми, на сите. А второ, да им се даде до знаење дека не можат повеќе да ги понижуваат македонците. Ниту овде, ниту пред очите на светот. Немаше ова вака да го кажам да беа на оние претходните на власт, затоа што со нив беше јасна ситуацијата. СДС се партија и се покажа дека се партија која што е оперирана од било какви национални чувства, од било каква национално самочувствие и национална гордост. Но ви го кажувам тоа вам, затоа што знам дека и вие сте повредени, вашите национални чувства, исто како и моите на сите македонци се повредени од оно што го гледавме вчера и тоа мора да сопре тука, овој ден, така што веднаш ќе ги уапсите сторителите и ќе им одредите најдрастични затворски казни колку даѓа таму за сквернавање на македонско знаме и за понижување, тоест понижување на македонската држава, тоест на македонскиот народ до 5 години таму робија, како му иде сега тоа во кривичниот закон. Извинете што не ви го цитирам буквално. Втора работа.
Оно што го кажавте вчера во парламентот, премиерът беше многу на место, а е поврзано со оваа работа, некако му дојде како причинско-последична врска, оно што го кажавте во парламентот и оно што се случи со сквернавењето на знамето, кога им порачавте на ДУИ, тоест им кажавте дека на сите нам не е јасно дека кога се на власт облакаат зелени маичиња, со еколошки пораки шетаат поводно, а кога не се на власт, веднаш ги облакаат оние другите облеки зелено-маслинасти и почнуваат, влегуваат во милитантен филм, на кој што таргет или мета му се македонците и нивното чувство за безбедност. Тоест веднаш почнуваат со закани кон македонскиот народ. Имате држава, имате механизми на репресија. Во однос на тие механизми, ниедна внатрешна сила непријателска не е доволно моćна да ги победи ако сте добро организирани, ако сте сплотени. Едноставно не можат. Тргнете, разбуцете ги тие петоколонашки банди што екзистираат во Македонија и што подкопуваат све од меѓунационални односи до безбедноста на граѓаните. И мора да делувате веднаш. Оти ако не делувате веднаш, знаете што следува, затоа што тие, кога се неказнети, добиваат ненормално на сила, на самодоверба, а бога ми 30 години некој им ја градеше таа самодоверба овде, така што сте станати бескрупулозни и нема да поштедат никого. Од друга страна, ја слушав вчера и таа, кој курац е тоа сега, како е тоа функцијата, немам поима, представничка од Европската унија КОС, пала прдаа нешто од Европската унија, демек ние да сме ги пуштале бугарите од уставот, али они нас не можеле да ни даат гаранции дека нема да следат нови барања од бугарите. Знаете тоа што ви у превод да ви кажам, премиере и вие од ВМРО ДПМН и вие сите кои што ме следите, тоа ви е исто ко онаа народната поговорка, кој ќе ви кажат ај кажи знам, и кај знам да ти го клам, кажи не знам да ти го резнам. Значи, в двата случаи, кога се даваат вакви изјави од ЕУ, знаете дека е тоа или ќе ви го клат, или ќе ви го резнат. И може и со кур да ве зезнат на крај. Така што, мислам дека треба да им порачате на тие говеда бирократски, кои што не знаат кај тераат, реално, на поширок, на поглобален план, да им кажете кој ве ебе. И држете си се до таа флоскула, да, ќе ги пуштиме бугарите, ама како беше тоа, на условно. Да не ми текне па на израз. Али тоа е тоа у превод. Условно. На пролонгирано рок на грейс период, да видиме, ако они исполнат тие работи што ние ги бараме, ќе ги оставиме уставот, ако не, ќе ги извадиме од уставот. Што е као флускула добро, за да си испереш раце пред тие што ти прават притисоци и уцени да ги примиш уставот, но сите знаеме дека не е добро ако тоа го направи стварно, затоа што на момент кој ќе внесеш во уставот, па не знам каква да стои запирка после тоа, дека под услов ова, дека тоа готово више попапала маца, ги пуштиш ли уставот, после и гз да ти побараат и гзот ќе одаеш и па нема да ги извадиш од уставот. Затоа што еднаш дадени права после тоа тешко се одзимаат така по легален пат и на нормален начин. Така што дајте им до знаење на европските бюрократи дека не сме идиоти, не сме ретардирани, дека тие нивни демагоги
дека проширувањето е се уште високо на агендата на Европската Унија, дека само треба да издржиме на тој пат додека ни го опашаат. Она каже знам да ти го клам, каже не знам да ти го резнам. Тоа е финтата. Дека све тоа мижи јас сам да ти баам. И тоа слободно порачете им го, ја имате поддршката на целата македонска јавност. Дајте им до знаење дека не сме шупаци, не сме СДС. И дека нема да толерираме понатака вакви срања, ама сме биле мали, никакви, вакви, онакви, разединети, кои корогови увреќа, ковако онако. Вие, кои што повеќето ве избравме на последните избори и ве донесовме на власт, да знаете дека народот стои за секој ваш потек, затоа што на овој народ му е преку глава од тие болни мајмуни што ни продаваат бумбарски вештини 30 години дека ќе не примат во ЕУ, а на сметка на тоа бараат од нас да се избришеме со гумичка како народ, за да можат нивните членки да ќарат на нашата национална трагедија. Мислам дека нема што повеќе да се каже на таа тема. Овие вчера ги видов, баш се консолидирале асолно, СДС, гледам тоа што одбрале такви како се викаат, не знам, не ги ни да слушам, не можам, нервен слом пак ја добијам, тоа што избрале, председатели, неколку подпредседатели, како им иде тоа тамо тие идиотските функции што им се у партија поимане. Све одбрани ликови, да не ги знам кои се ќе помислам дека стварно се реформирани. Ама кој ќе видиш вака, од сите тие еден не можеш да составиш. Што е добро, се надевале на локални избори за неколку месеци дека ќе се консолидираат, ќе направат некој пресвод голем. Само едно до сите вас уште еднаш, до тие новите избрани шо и да се тамо функции, до Филипче, до таа подпредседателката, како се викаше, Фани, must be money in the rich man's world. Оце инверзија направив намерна. Али тоа е тоа генерално. Пак барам да ми одговорат на прашањето, на ова прашање одговорете им не на мене, на вашето членство, за да си видат со кого имаат работа, ако уште не сватиле со кого имаат работа, а ако сватиле и цврсто стојат за вас, тогаш ве ставам у кошот исти говна и понатака за вас како партија нема што да се збори. А прашањето е, каков е вашиот став кон посебноста на македонскиот народ, кон неговиот идентитет, кон непринципијалните шовинистички барања на бугарите кон Македонија? Кажете го ставот јавно. Излези Филипче како маж. Оти реформирањето ваше, без одговор директен на ова прашање у јавноста, не може да се случи. Дури да кажете позитивно на се во ова, да одговорите најпозитивно на овие прашања во однос на македонците и македонскиот народ. Дури и тогаш никој нема да ви верува. Пошто нели еднаш се колневте у деца, зарем јас ќе бидам последната будала што ќе осмена минуте, тоа бившиот председател мислам го збореше, па овој Заев го збореше. Никој нема да ви поверува, но барем излезете у јавност и мушки кажете, како што никојаш до сега не сте кажали за таа работа. Изјаснете се. Оти реформирање без да кажете нешто радикално поразлично од тоа што сте. Па барем некој да се излаже, некоја будала, да рече, абе вие па убаво зборат су.
Ама барем кажете го тоа, а вака, како да ви кажам, истите сте. Па вие ни мајца немате пресобле, ни таа што сте ја носите да ја немате на перење стајно и скачате само со една обична празна реченица, ние тргнавме да се ние све консолидиравме. А гледаме дека сте у истото облечени потпуно. Соочете се со вашето бугараштво у партијата, со вашиот ген на велепредавници, со вашиот став дека македонците потекнуваат од 45-та навака, со вашиот субординиран светоглед дека македонците се народ од втор, трет ред, дека на сите прво треба да им угодите, последно на македонците. Или на сите треба да им угодите на штета на македонците. Тоа потекнува од вашиот ментален склоп. Вие сте џомити интернационалисти, космополити, граѓани на светот. Од тамо ви потекнуваа сите губитнички, лузерски ставови против македонците, од типот името ли ќе ви даде голема плата, името ли ќе ви донесе леп, што е битно Гоце Делчев дали е бугарин или македонец, дај да гледаме напред во иднината. Оди на французин, кажи му дека не е французин, дека е германец. Оди на германец, кажи му дека е, шо знам, французин или пољак. Оди на холандјанец, кажи му дека е швеѓанец. Оди понижи ги, кажи им вие не зборите шведски, зборите, тоа е шведскиот е дијалект на германскиот. Оди кажи му на германец, германскиот е дијалект на францускиот. Ке видите што ќе ви се деси. Оди скинете го германското знаме у сред Берлин. Оди скинете го француското знаме пред триумфалната капија у Париз. Да видите што ќе ви се деси. Пошто нели и они се напредни, гледаат у иднината. Само си ги чуваат и корените знаат кои се знаат што се. Оти знаат дека еден ден таа Европска Унија лесно може да ја снема. Порано сум ви кажал од кои причини. А тогаш тие ќе имаат кај да се вратат на нивната национална матрица. Затоа што нивните држави почиваат на национална матрица. Ништо вие нема да се консолидирате додека не научите некои работи прво за себе и за оние со кои што живеете. Тука пред се мислам на македонците. Пошто имам чувство за сите знаете поише у држава, етнички групи, од што знаете за својот народ, за македонски. Е толку. Ај се гледам.